Значи, од пред сат време примени се во болница околу 35 пациенти со брза помош од сообраќајката со автобусот. Од нив, за жал, четири се мртви и еден е моментално во интензивна нега и му се прави реанимација. Исходот не го знаеме од реанимацијата. Во главном сите други се во вон животна опасност, се згрижени во новоотворениот траума центар. Викнати се сите дополнителни екипи, отворени се четири сали. Значи, во текот на ноќта сите изолирани повреди, скршеници, рани ќе бидат згрижени. За жал, тоа е билансот од оваа несреќа, овој несреќен случај. Па бројката е сега 35, али уште колку ќе дојдат, не можам да ви кажам. Они најавуваа околу 50 повредени, веројатно дел се на клиника отидени. Еве, уште доаѓаат брза помош, возила, мислам дека околу ќе достигне бројката до кај 40, 45, веројатно. Ќе успее ли, има ли болницата капацитет да се справи со ова? Да, болницата има капацитет, сите екипи се повикани и се на работа. Операционите сали се отворени. Хирурзите се во главном 80% повикани на работа и се присутни на работните места и ја мислам дека се што може оваа болница да пружи, ќе го пружи.